Со ставањето во функција на стационарот за бездомни кучиња се отвара можноста и за вдомување на кучињата згрижени во стационарот. Секој што ќе посака да вдоми милениче може слободно да ги контактира вработените во Лана и да направат избор и бидат дел од лицата кои ќе дадат придонес во решавање на овој проблем. Впрочем, ова го најави првиот човек на општина Струмица, Костадин Костадинов, кој подвлече дека целата заедница треба да даде свој придонес во решавање на овој проблем. Општина Струмица е единствената општина во државата со свој сопствен стационар за бездомни кучиња. Јас ги уверувам граѓаните дека стационарот ќе ги дава посакуваните резултати. И на крај морам да нотирам, особено ме радува фактот што во комуникација со директорката веќе ги имаме и првите семејства, граѓани, кои што сакаат да вдомат куче. Од овде упатувам порака дека колку сме со поголема свест во однос на кучињата скитници и сакаме да ги вдомиме, толку ќе имаме помалце кучиња скитници на улица. Ако навистина ги сакаме животните, тогаш да им дадеме и дом на истите. Градоначалникот Костадинов смета дека проблемот со уличните кучиња во Струмица е резултат и на носење кучиња од други општини, но е убеден дека состојбите полека ќе се нормализираат. Ако го земеме во предвид фактот дека од други општини ни носат кучиња со комбиња, со камиони и ни ги истураат во Струмица, секако дека тоа дополнително го отежнува решавањето на проблемот. Но нема друг механизам и похуман третман кон кучињата скитници од изградба на современ стационар. Секако дека тимот на стационарот веќе има заловено 50-тина кучиња, нормално системот е да ги згрижува, секако дека овде особено е важно да се потпишуваат меморандуми за соработка со здруженијата на животни. Стационарот за бездомни кучиња се изгради со обезбедени средства од Центарот за развој на Источниот плански регион, кој од фондови обезбеди две возила за заловување на уличните кучиња. Моделот по кој ќе работи Лана е заловување, згрижување, стерилизација, вакцинирање и повторно враќање на уличните кучиња на локации од каде се заловени.